За 90 проценти Агенцијата за катастар и недвижности ги намали цените на услугите за евиденција на земјоделските објекти. Ова денеска во Штип го објави директорот на агенцијата Борис Тунџев. Тука спаѓаат оранжериите, каде што ги намаливме цените за 90 посто, од постоечките 10 денара, сега оранжериите ќе се запишуваат во јавната книга, односно ќе можат да добијат имотен лист за 1 денар од метар квадратен, а за останатите помошни објекти кои што се наоѓаат во земјоделско-сточарските комплекси и фарми, ќе бидат запишувани со пониска цена од 50 посто. Освен намалените цени, Тунџев објави и завршеток од првата фаза на проектот за формирање на регистар на улици и куќни броеви за Штип. За услугите кон граѓаните дадени од катастарот да бидат поквалитетни, министерот за транспорт и врски Благој Бочварски искажа потреба од зголемување на капацитетите на подрачните одделенија. Јас сум убеден дека во наредниот период треба да ги зголемиме капацитетите на катастарот, односно на агенцијата во повеќето градови во државата, каде што има потреба од дополнителен кадар и секако очекуваме надминување на оваа состојба со ковид кризата, во која што повторно ќе имаме поголем обем на работа и поголем број на предмети, со што ќе се вратиме во едно нормално функционирање. Бочварски заедно со Тунџев денеска имаа работна посета на Штипското одделение за катастар и недвижности. Непосредно се запознаа со начинот на работа на одделението во услови на ковид пандемија.